Звонко, некои од ракометарите велат дека ова им се најтешките подготовки. Но јули и август се месеци во кои се става на база за 10-месечна сезона. Очекуваме да играме многу и долго. Да, во секој случај, период каде што треба да ги наполниме нашите батерии, период каде што капацитетот на плуќата мора да достигне максимум. Се тешки припреми, сега дали се најтешки, јас не можам да го кажам, но имаме една програма која што е доста захтевна, можам да кажам, програма која што се надеваме дека во континуитет ќе му даде добра физичка спрема за по натамошниот тек на првенството, како во Лига на шампиони, така и нашето домашно првенство. Низ 10 теста во август ќе се бруси формата, одбравте силни ривали, 2 интернационални турнири и доволен број на превари за да го најдете вистинскиот систем, да ги имплементирате сите во тој систем и да бидат сите подготвени за оно што не очекува во септември. Во секој случај да, играме пријателски контролни надпревари со реномирани екипи, треба и ние самите да видиме до каде се нашите можности, да знаеме како да реагираме понатаму, но сепак имаме верба во оваа екипа која што е се уште во стварање и мислиме дека е кадарна да се носи со секој предизвик, односно со секој противник. Клубот ова лето инсистира на доведување ракометари со профил Лига шампиони. Таков беше Борзаш, кој минатата сезона имаше извореден учинок за Елверум, таков е Цехте, кој што играше четвртфинале со Гок Гудме. Сега доаѓа Гетбан, еден голман кој што има европска титула и кој што претходните 2 сезони беше стандарден прв чувар на мрежата на еден топ тим како Динамо Букурешт. Што може да донесе Гетбан во Еврофутболиста? Пред се сите овие играчи кои ги споменавте, се играчи со висок потенцијал, со висок квалитет, како што и самиот кажа, има искуство во надпреварување во Лига на шампиони, кој што ќе ни биде добро дојдено ова наша генерално млада екипа, да ја водат низ тие тешки надпревари и да му дадат едно дополнително искуство во еден таков вид надпреварување. Во секој случај со доаѓањето на Гетбане пред се очекуваме една стабилна позиција на голманската позиција, значи пред се ни требаат тројца врвни репрезентативни голмани кои што ќе ги носат тие надпревари, да кажам, блиску до еден егал резултат. Велат дека Перисер никогаш немал вакво трио голмани. Гетбан, Лесијак, Кизич, квалитет, искуство, полетност, простор за напредок. Тоа и тоа како потребно за Лига. Во секој случај да, се работи за едно трио на доста квалитетни, искусни, млади, но и квалитетни голмани кои што, како што кажав, се надевам дека ќе ни бидат една добра сигурност зад грбот на одбраната. Ако некој знае каква е битолската публика, какви се навивачите, какви се нивните очекувања, тоа е Звонко Шундовски. Сите велиме дека Лигата на шампионите е за уживање, еден подарок за битолчани, за сите овие 18 години чекање. Но сите кои што ја знаат нашата публика, сите знаат колку високи се очекувањата, без разлика кој е наспроти Перистер. Во секој случај да, и нашите очекувања се високи, значи ние не се предаваме, правиме, ствараме еден респектабилен тим и сигурен сум дека достојно ќе му се спротивставиме на сите противници. Доколку ни се укаже било каква шанса, можеме да изненадиме секако, но во секој случај ние ќе одиме на победа против секоја екипа, поготово во нашиот град и пред нашата публика. Благодарам, се надевам дека добро ќе се подготвите и многу успех кога ќе дојдат официјалните надпревари. Благодарам вас.